Од денеска до четврток ќе биде отворен сајтот вакцинација.мк за закажување на термини за вакцинација на децата. Родителите кои сакаат да ги вакцинираат своите деца ќе треба да закажат онлайн. Децата од 12 до 16 години ќе се вакцинираат само со Pfizer и закажување на термин за вакцинација на децата е поради планирање на потребните количини вакцини Pfizer, бидејќи една вијала со која може да се вакцинираат 6 лица, откако ќе се раствори истата во одредено време, треба да се потроши. Да информирам дека во однос на вакцинација на децата ќе треба да се закажуваат термини и тоа ќе биде веќе на сајтот вакцинација.мк, почнувајќи од денеска до четврток и после тоа ќе се поделат термините за вакцинирање на децата. Поради тоа што вакцината на Pfizer еднаш кога ќе се отвори, мора да се вакцинираат 6 лица, поради тоа што во вијалата има 6 дози, ако се јави едно или две деца, имаме голем ризик да одреден број вијали се фрлат. А тоа не сакаме да се случи, што значи дека еве родителите ќе може или старателите да ги регистрираат децата и понатаму од петок ќе започне практично и апликацијата на вакцините. Родителите, старателите ќе може да ги регистрираат децата и од петок ќе почне апликацијата на вакцините. Струмичани ќе ги вакцинираат своите деца. Кажете ми, дали би ги вакцинирале вашите деца? Да, секако, едното веќе е вакцинирано, сега чекам и за другото да стигне порака за да ја вакцинирам и неја. Јас сум веќе вакциниран од Pfizer вакцината и не усетив нешто лошо од неја. Зошто се вакциниравте? Па, да не ја фатам короната, да не ја заразам, да не ширам тај вирус. Не знам. Уште се мали. Да. Може. А кој е вашиот став по култура? Може. Може. Да. Зошто? Па за да се заштитат од COVID-19. Министерот претходно посочи дека децата ќе се вакцинираат со Pfizer, бидејќи како што посочи, во моментов тоа е единствена вакцина која е дозволена да се користи за деца на оваа возраст.